Земјоделците од Струмичко-Радовишкиот регион утре излегуваат на протести, за да им дадат поддршка на тутунопроизводителите кои се незадоволни од проценката на тутунот од годинашново производство. Предводени од Сојузот на синдикатите на земјоделци, патот Струмица-Штип ќе биде блокиран еден час на две локации кај Струмичко Владевци и кај Радовишко Ињево. Од име на тутунарите од Струмичко-Радовишкиот регион, Сојузот на синдикат на земјоделски производители ги повикува сите земјоделци, градинари, лозари, овоштари, сточари, на ден 27.12.2014 година, сабота, да излеземе на мирен протест и заедно ги поддржиме во нивните барања. Протестот ќе се одржи од 12 до 13 часот и тоа за Струмичкиот регион со блокада на магистралниот пат Струмица-Радовиш кај Слобода и за Радовишкиот крај со блокада на магистралниот пат Радовиш-Штип кај клучката на патот за Ињево. Воедно, ги повикуваме и сите оние кои пред 7-8 месеци им го дадовме гласот на изборите да излезат и ни се придружат во нашите барања. Утрешниот протест на земјоделците нема да го поддржат членовите на Сојузот на тутунски здруженија. Според нив, протестите ќе го нарушат процесот на откуп од страна на компаниите. Тврдат дека утрешниот бојкот ќе има политичка позадина. Сојузот на здруженија е против ваквите штрајкови, кои се политички, можеби со некоја политичка заднина, и да ги потсетиме тутунарите дека во 2010 година, кога штрајкуваа, откупувачите кои фигурираат на нашиот терен ги повлекоа вагите. И значи со штрајк си нанесуваме само штета. Тогаш кога ги повлекоа вагите од терен, значи после 7 дена до 10, мислам дека траеа овие штрајкови, почнаа пак со откуп на тутун, меѓутоа се створија такви гужви на откупните пунктови, што тутунарите кога ги носеа своето производство да го предадат на откуп, чекаа 7 до 10 дена додека да дојдат на ред да го предадат тутунот. И затоа уште еднаш ќе нагласам, значи, ние сме против ваквите штрајкови и Сојузот на тутунари ги известува сите земјоделци, тутунари, да не излегуваат на штрајк, да останат, да си го работат дома тутунот и да го предаваат на откупните пунктови. Деновиве на откупните пунктови во Струмичко-Радовишкиот регион, тутунарите реагираат на нереалната проценка и големите одбитоци за влага и песок. Компаниите тврдат дека тутунот има послаб квалитет, а инспекторите не забележале нерегуларности во откупот.